Под мотото „На заборавеното да му дадеме душа“, Здружението Благородна мисија започнува нова хуманитарна активност. Во акцијата можат да се вклучат сите граѓани кои имаат непотребна облека, обувки, апарати за домаќинството, садови и други употребливи предмети. Целта е да им се помогне на оние лица кои се со лош материјален статус и не можат да си купат облека и други неопходни предмети за дома. Донирањето граѓаните можат да го направат лично, со тоа што предметите што не им се потребни треба да ги достават во просториите на поранешниот центар „Порака“ во близина на Ловниот дом во Кочани. Имаме определено дежурства на наши волонтери. Секој работен ден од 11 до 14 часот можат да ги донесат своите работи кои што ги имаат за донирање, а понатаму, секако, оние кои што се заинтересирани можат да дојдат и да си подигнат. Значи, ќе работи еден вид како, нели, продавница за стари работи. Тие кои што донесаат и тие кои што можат понатаму да си ги земат и да си ги искористат. Собирната акција се реализира во соработка со Центарот за социјални услуги, што работи во рамки на локалната самоуправа. Инаку, ова е втора поголема акција на Здружението Благородна мисија за помош на социјално ранливите категории граѓани. Минатата недела активисти од Здружението однесоа хуманитарна помош од облека, храна и артикли за хигиена за семејството Богатинови, кое живее во субстандардни услови.